Оваа тема е добра за сите оние кои што се заинтересирани а се студенти, исто така од стартап компаниите од областа на IT, и сите IT ентузијасти, но и за сите наши гледачи па да дознаат да слушнат нешто по -лус. Со Маријана Јанчевска од фондацијата Метаморфози зборуваме за хакатон за отворени податоци од 30 ноември до 3 декември, но Маријана ви посакувам добар ден веке и добро дојдовте во утринската програма и на почеток би биле како што кажав јасни во недело што сакаме да представиме, многу мина не знаат што е тоа хакатон, ќе зборуваме воведно што е хакатон, а понатака ќе објасниме и за отворените податоци, а исто така и за кои има право на учество или кој се може да учествува во ова овогодишно издание. Поле. Да. Фундација Метармофозис во рамките на проектот на усред за граѓанско учество организира повеќе активности за промоција и продолбочување на концептот на отворени податоци во нашата земја. Ова ни е втор хакатон кој што го спроведуваме. Првиот се одржа во мај и тогаш веќе добивме едно победничко решение кое што сега е во процес на финализација. Односно апликацијата Кајда е веќе треба да почне да се употребува. Станува збор за апликација која што ќе обозможи конвертирање на буџетите на обштините во формат кој што понатаму може да се реупотребува. А, ова, ова хакатон кој што сега го организираме, како што веќе кажав е втор, ќе биде од 30. ноември до 3. декември. Uh, крајниот рок за аплицирање до 24. ноември, а сите кои што сака да дознаат нешто повеќе, можат да се вклучат и на нашата инфосесија, која што ќе организираме во понеделник на 20. ноември со почеток од 10 часот, а линкот за вклучување го има на Facebook страницата на Метрмофузис. Uh -huh. А сега да се навратам на вашето прво прашање за тоа што е хакатон. Хакатонот претставува повеќе часовен настан кој што е посветен на кодирање и тимско создавање на софтверско или хардверско решение, што значи дека повеќе луѓе во еден заеднички простор има една заедничка цел да создадат некоја апликација или некоја веб апликација или мобилна апликација што ќе овозможи подобро користење на некои податоци. Ние освен вака што организираме хакатуни, имаме бројни активности со државните институции во Македонија mm -hmm. и им помагаме технички во процесот на отварање на нивните податоци. Во Македонија има и посебен uh, сайт сајт кој што го води Министерството за информатичко општество и администрација data.gov.mk на кој што има повеќе од 300 податочни сетови во отворен формат кои што понатаму може да се употребуваат. Е сега тоа не води кон второто прашање што се отворени податоци, отворени податоци се податоци во компјутерски обработлив формат кој што може да се користат слободно, значи нема тука некоја граница кој и за што може да ги користи, тие може да се редистрибуираат од страна на кого било и без ограничувања. Јас споменав дека ова е за оние кои што се ентузијасти, кои што сакаат да се занимаваат со нели да бидат понатака на IT, и исто така уније кои што се стартап компанија од оваа област, како и е, уније кои што се заинтересирани, а се студенти во таа насога се образуваат. Да, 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 ние не имаме никакви ограничувања во однос на нели луѓето кои што би се пријавиле на хакатонот, буквално се се сите нели добре дојдени, баш и хаштагот на хакатонот е отворено за сите. Нели треба да имаат одредено предзнаење од програмирање, но ние имаме вклучено тим на девет ментори кои што ќе бидат во текот на тие 4 дена цело време е достапни за за тимовите, mm -hmm. така што ќе ќе има некој со одветен, ние технички подкован што ќе биде таму да одговори на сите прашања кои што би се појавиле. Да. Тука се вели дека э, испоменавте дека основната цел на ваквиот хакатон е доближување на отворените податоци э, за кои што имавме и објаснување, до сите граѓани и нивно прикажување на едноставен и иновативен начин. Да. Да, значи победникот на хакатонот ќе добие и финансиска поддршка од 3000 долари за демо верзијата која што ќе изработи на хакатонот понатаму да добие своја функционална верзија, односно да добиеме функционална апликација. Отворените податоци се нов концепт во, во Македонија и преку ваквите хакатони и отанатиот дел активностите поврзани со отворени податоци што ги реализира метаморфози во рамките на проектот на УСЕ за граѓанско учество, ние сакаме да ги добрижиме до граѓаните. Верувам дека ќе успее целта која што имате со овој хакатон дека на вистина ќе има голем интерес од страна на оние кои што веќе се во таа област, но сакаат една надградба, едно совршување и при тоа да бидат дел од ваквиот хакатон, но да споменем или да потсетиме дека неопходно е членовите на секој тим да имаат знаење нормално од програмирање, дизајн, економија, маркетинг и слично. Да. Тоа е некој критериум претпоставувам да, да. тоа, тоа, се всушност вештини кои што им помогнат подобро да се справат со предизвикот во текот на овие четири дена. Ама како што кажав, нели ние имаме ментори кои што имаат знаење од сите овие области кои што ги наброивте, така што ќе бидеме тука цело време за нив. Како и сите наставни кои што се случуваат и кои што всушност бараат учество на поголем број луѓе кои што ќе ги искажат своите вештини и ќе добијат некоја надоградба на, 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 на во своето знаење, а ќе бидат мотивирани од друга страна пак и со награда. И тука има една мотивација која што е всушност наградата или награден фонд за победникот. Да, ама и самото учество на хакатоните за студентите, за айти ентузијастите, за стартап компаниите само по себе е сатисфакција, бидејќи ќе можат да се сретнат со свои врсници коишта нели ги има истите предизвици, истите креативни процеси на размислување, а освен тоа што што ќе добијат искуство во изработка на функционална апликација за користење на отворени податоци, всушност добиваме продукт кој што на крајот ќе им помогне на сите. На пример само еден еве да спомнам светски добра практика за користење на отворени податоци. Во Виена постои апликација преку која што може да си најдете паркинг. Значи ви ги дава сите локации каде што има паркинг, ви кажува колку се плаќа, колку има отворени места, од колку до колку е паркингот и кое е работното време. И Така што отворени да, податоци се да, коште да доста пример uh -huh. како може отворените податоци да се искористат за доброто на граѓаните. Е, добар пример беше ова за да ми биде јасно за што станува збор и верувам дека веќе им е јасни на нашите гледачи кои што се можеби надвор од оваа област или знаат многу малку, да може да добиете на јасна слика за какотонот да. за неговата цел Маријана. Благодарам за гостувањето. Наајвме од 30 ноември па се до 3 Декрември декември ќе биде хакатонот за отворени податоци. Ќе се видиме во виние и ќе видиме какви се резултатите и ефектот